Почитувани, добар ден. Владата на СДСМ во заминување, крајно нетранспарентно, далеко од очите на јавноста, склучи штетен договор кој ќе ги чини граѓаните 72 милиони евра. Зоран Заев и Драги Рашковски се согласија 72 милиони евра, пари на граѓаните, да се прелеат на сметка на приватна фирма, без да се знае кои се услуги кои ќе ги добијат и на кој начин ќе бидат наплаќани средствата од договорот. Како што скандалозно и нетранспарентно ја отпочна аферата за формирање хеликоптерски ИТЕР медицински систем, така скандалозно и во неголема тајност аферата продолжува со подпишување на договор. Никој ниту соопшти што содржи договорот, ниту се обиде да одговори на дилемите и сомнежите поврзани со авантурата на Заев и Рашковски. Единствено што јавноста виде беше скандалозна физибилити студија, полна со апсурди и нелогичности, изработена од лице кое што не е воопшто упатено во проблематиката. Власта крие кои услуги ги добиваат граѓаните на Република Македонија за 72 милиони евра колку што ќе одвои државата. Кои се обврските кои Сархемс ги има кон државата и корисниците на услугите. Колку часови на летање се покриени со парите кои ги дава државата и колку изнесува цената за еден час прелет. Дали приватниот партнер, одбран од Заев и Рашковски, ќе наплаќа процент од патарините или од авионските карти и прелетите. Дали на приватниот партнер, одбран од Заев и Рашковски, ќе му бидат отстапени капацитетите за сместување на хеликоптерите. Зошто, кога државата плаќа 72 милиони евра, треба на фирмата да и се стави на располагање пилоти од војска и полиција, со што се ослабнува капацитетот на безбедносните структури. Постои сериозен сомнеж дека со договорот се нанесува огромна штета на државниот буџет, односно на буџетите на јавните претпријатија од каде ќе биде наплаќано. Бараме јавното обвинителство да отвори истрага за случајот, бидејќи се сомневаме дека сето ова се прави заради нечи личен интерес. По промената на власта, по 12 април, овој договор ќе биде преиспитан. Сите лица кои биле инволвирани и за кои ќе се обезбедат докази дека сториле противзаконски действија, ќе одговараат согласно закон. Ви благодарам. Прашања? Повелете. Поднесовте повеќе од 1000 амандмани за изборниот законник. Зошто има толку амандмани, што поконкретно вака најбитно што е во тие амандмани, докаде сте со преговорите со власта за спроведување на препораките од ОПСЕ и она префрлање на гласачи од 6-та изборна единица во другите, дали има некаков договор за тоа, дали во амандманите содржи нешто од тоа? Видете, без да навлегувам во техничките детали, вистината е дека се поднесени речиси 7000 амандмани, меѓутоа невистина е дека ВМРО ДПМН има поднесено илјадници амандмани. ВМРО ДПМН има поднесено 600 амандмани, додека ДУИ има поднесено над 6000 или околу 6000 амандмани. Она што е многу побитно во целиот овој процес е дека СДСМ и Заев по не знам кој пат се обидуваат да манипулираат пред се со помалите политички партии, бидејќи од поднесените амандмани гледаме дека всушност и внатре во коалицијата не се сите работи онакви какви што се представуваат пред јавноста. Она што е најбитно во овој момент е дека измени на изборниот законник во насока на менување на изборниот модел на речиси 2, неполни 3 недели пред избирање, односно составување на техничка влада која што треба да ги спроведе изборите, од друга страна на 3, односно 4 месеци неполни пред одржување на парламентарните избори, да менувате изборен модел и при тоа без консензус на најголемите политички субјекти, уште еднаш само го покажува вистинското лице на Заев и СДСМ во однос на тоа како шарлатански и хазардерски ја водат оваа држава. И самите препораки од ОПСЕ и од ОДИХР, односно од сите оние кои што се надлежни да даваат забелешки
и кои што учествуваат и ги надгледуваат изборните процеси, кажуваат дека измена од ваков тип, каде што станува збор за измена на изборниот модел, не препорачуваат истото да се направи најмалку една година пред одржувањето на изборите. ВМРО ДПМН, како и секогаш до сега, а во интерес на граѓаните на Република Македонија, не ја затвара вратата, апсолутно сме отворени да седнеме со сите релевантни политички субјекти, да разговараме и да најдеме начин во која насока треба да се движат овие измени по завршување на изборите на 12 април. Сега, во овој момент, сметаме дека е тотално надвор од сите логични норми, надвор од сите пракси кои што ги имаме во целиот модерен и развиен свет, да седиме и сега тоа да го правиме. Како коментирате тоа што ДУИ поднесоа над 6.000-7.000 амандмани на нивните коалициски партнери за изборниот закон? Па, освен дека и тие не се согласуваат со ова, не би можел ништо друго да коментирам, веројатно било недобро да ги прашате нив. Уште едно прашање на Facebook, вие напишавте статус за илјадници евра кои што ги земале блиски личности на Катица Јанева и на крајот на статусот пишувате дека исплатени се платите на вработените во СЈО. Од каде е таа информација? Тоа е нешто ново? Па тоа е една неофицијална информација која што ја добивме вчера, дека и покрај буквално никој не знае во држава каков е статусот на СЈО, бидејќи СЈО де факто веќе не постои, меѓутоа се уште Зоран Заев и криминално-рекетарската банда околу него наоѓаат начин како да ги исплатат платите. Се наметнува тука и прашањето зошто се исплаќаат плати ако таму никој не работи, таа институција повеќе де факто и не постои. Од друга страна ги видовме и сите оние суми исплатени на личности кои што се блиски на Катица Јанева, дали е тоа во пријателски или роднински врски. И имаме една ситуација каде што покрај убедливо најбогатото семејство политичко на Балканот, тоа се Заеви, имаме уште едно семејство кое што де факто станува меѓу најбогатите во Република Македонија. Како? Преку искористување, односно на некој начин поддршка од страна на Заев за неговиот пулен, а тоа е Катица Јанева. До таму оди небулозата да исплаќаните пари се со пријателски, другарски врски, имам исплата на пари за лице кои што воопшто не било ни во државата неколку години наназад. Така да уште еднаш се докажува криминално-рекетарската спрега помеѓу извршната и судско-обвинителската власт во оваа држава и дека главен нарачател на сите оние настани во изминативе неколку години се јавува токму еден човекот кој што е најголемото зло во оваа држава, кој што има име и презиме, тоа е Зоран Заев.